Загреб е потресен од крвавиот масакр што се случи ноќеска, а во кој е убиено цело семејство. Немладата жртва е 10-годишно дете. Во злосторството што го изврши 36-годишниот таксист Игор Наќ од Вуковар, убиени се Маја Тојагич, негова поранешна партнерка, како и незините родители, сестра и уште еден маж и 10-годишниот син на Маја. Во едно од најкрвавите злоустройства на денешницата, поштедено е само 10-месечното бебе кое според истрагата е син на Игор Наќ. Во сеопфатна акција на Хрватското министерство за внатрешни работи, која траела до раните утрински часови, Наќ е лоциран во местото Брезовица, но во моментот кога полицијата побарала од него да се предаде, тој си го одзел животот. Потрагата беше обсежна. Беа ангажирани сите оперативни и тактички сили, крим полиција, како и припадници на специјалната единица. Игор беше брзо лоциран, а крајот сите го знаете. Ваков профил на убиец има точно зацртани жртви. Злосторството детално го подготвувал и го планирал. Згрозени од злосторството се и хрватските власти, но градоначалникот на Загреб, Милан Бандик, сепак уверува дека градот е безбеден. Хрватската председателка Колинда Грабар-Китарович очекува надлежните институции да обезбедат целосна и соодветна нега за 10-месечното бебе. Ова е изолиран инцидент. Загреб е сигурен град кој во моментов преживува голема трагедија. Слабоко сочувство до семејствата на убиените. За масакрот во Загреб денеска пишуваат и сите светски медиуми, опишувајќи го како злосторство кое Хрватска досега нема доживеано.